Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада. Ова се информациите за денес. Пред банките и поштите претежно пензионери чекаат ред без минимум физичка дистанца. Балерините и танчерите со надеж дека наскоро ќе можат да ја анимираат публиката. Првата детска амбасада Меѓаши одбележува 28 години работа посветена на заштита на права на децата. Во Тетовско состојбата со коронавирусот се стабилизира, но ризикот од ширење на заразата е голем. Пред банките и поштите веќе 2 дена има големи гужви, претежно пензионери чекаат ред без минимум физичка дистанца. На терен полицијата и армијата која одржуваше ред повеќе ја нема. По 5 часа чекање, Даница Курију успеа да дочека ред и да влезе во една од банките во Тетово, за да заврши работа. Вели колку можела ја одржувала физичката дистанца, но сепак морала да биде во кругот на самата банка, за да ја повика обезбедувањето кога ќе дојде редот. Мора надлежните на поинаков начин да ја организираат исплатата и уплатата, вели Курију. Те врне дожд, ти што? Ќе настинеш, ќе добиш температура, све ќе добиеш, не корона, све ќе добиеш, брате. Нема. Катастрофа, државата треба мало да се размисли за народ. Гужвите пред банките и поштите, но и другите објекти во Тетово започна со самата пандемија. По апелите на кризните штабови државните власти, асистираше полицијата и армијата. Ситуацијата се смири, редот се воспостави, но од вчера со исплатата на пензиите гужвите пак се појавија. На терен не забележавме полициски екипи. Дел од граѓаните велат дека виновни се и луѓето, но и самите банки кои не работаат со полн капацитет. Иначе и банките сега работат со кратко работно време. Наравно тоа треба. Секој вечер се каже и секој ден. Ама луѓето не разберат толку лесно. Од кризниот штаб на општина Тетово уште еднаш апелира Народната банка даде налог за подобро организирање на редот. Мерките полека почнаа да олабавуваат, сепак уште еден апел од општината до граѓаните да внимаваат затоа што она растојание од 2 метри може би е пресудно во решавањето на овој проблем со коронавирусот. Од СВР Тетово вела дека полициски службеници униформирани во цивилна облека асистираа посебно при исплатата на пензиите, да не се создаваат мешаници пред самите објекти. За одржување на редот пред и во објектите непосредно се задолжени банките, додаваат од полицијата, а нашите екипи интервенираат доколку има нарушување на јавниот ред и мир. Во хотелите на Попова шапка се сместени 105 лица кои вчера пристигнале од повеќе земји од светот. Ова е трета група на лица кои биле во странство, а ќе треба да поминат 14-дневна изолација во државните карантини на туристичкиот центар. Во хотелот Славија се сместени 68, а во хотелот Тетекс 37 лица. Собствениците на хотелите велат дека биле испочитувани сите здравствени процедури. Луѓето се прегледани, кај ниту еден од нив нема забележено симптом на COVID-19. Прошлите 2 тури што поминаа во карантин, поминаа без никакви проблеми, значи немаше позитивен ни еден. Моментално, значи вчера примивме трета тура. Третава тура ни се гости од повеќе земји, најповеќе се од Швајцарија, има и од Австралија, понекој има од Израел, има од Италија, понекој и од Австрија ми се чини дека имаше и така. Каква е состојбата со нив во однос на лекарска грижа и слично, како се примени, каков е протоколот? Сите се прегледани и примени со докторски со доктор испитување температура и така натака, значи нема никој моментално знаци на нешто влошено здравје. Лицата кои беа дојдени синоќа 104 автобуси во хотелите Славија Арена Тетекс треба да поминат 14-дневна изолација. Само едно лице во Тетово не ја почитувало забраната за движење. Од СВР Тетово информираат и за случаи на физички напади. Во текот на изминатото деноноќие, според статистиката на секторот за внатрешни работи Тетово по однос на забраната за движење, евидентирано е дека едно лице во Тетово не ја почитувало забраната за движење. Земени му се податоци и ќе следува соодветен поднесок за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија.
Во изминатото деноноќие на 18 лица во Тетово издадени им се решенија за изолација, а 5 лица, од кои 4 во Тетово и 1 во Гостивар, потпишале изјави за самоизолација. Во билтенот на СВР Тетово информации за физички напади и приведување во текот на вчерашниот ден. 83 годишен тетовец пријавил дека во заедничкиот стан во кој живееле физички бил нападнат од неговиот 60 годишен син. Пријавениот е лишен од слобода и задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто ќе следува соодветен поднесок. 22-годишникот Тетовски Челопек пак пријавил дека бил физички нападнат од неговиот 26 годишен сосед. На нападот му претходела меѓусебна вербална расправија околу паркирање на возилата. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот, а лицето ќе се соочи со поднесок. Од полицијата информираат и за 20 годишен гостиварец кој бил приведен, бидејќи одбил да се легитимира и почнал да бега, но набрзо бил пронајден. Тој е задржан во полициската станица Гостивар за расчистување на случајот. Советот на општина Тетово ја одржа првата онлайн седница. Советниците на општина Тетово 30-тата седница ја одржаа онлайн. На неа присуствуваа мнозинство од советниците од сите политички партии, како и градоначалничката Теута Арифи. На дневен ред имаше 3 точки. Во врска со втората точка, одлука за освојување на урбанистичка ревизија за општина Тетово, ова предлог одлука е работена од страна на општина Тетово за понатаму во иднина кога ќе има потреба за аплицирање во разни фондови, да го има како материјал, пошто се знае дека кога се аплицира се потребни повише документации, а еден од нив и ова урбанистичка ревизија на град. Во третата точка се збореше, иначе зборот го имаше градоначалничката Теута Арифи, каде што изнесуваше како е ситуацијата во градот Тетово и околината во врска со пандемијата. На седницата најавија дека заштитната опрема која општината ја доби како донација ќе биде поделена во текот на продолжениот викенд. Вонредната состојба поради пандемијата на COVID-19 не ги запре активностите за уредување на јавните зелени површини во Гостивар. Екипите на предпријатието за паркинзи и зеленило е ангажирано и со дезинфекција во колективните згради. Во парковите, кружните текови, појасите на булеварите и на други јавни зелени површини во Гостивар, периодов интензивно се работи на уредување на зеленилото. Вонредната состојба поради пандемијата на COVID-19 не ги запре овие активности, кои што се вообичаени за пролетта. Во меѓувреме се преземаат соодветни заштитни мерки за работниците кои што се ангажирани на терен. Сега, овој период сме снабдени со нови машини, со 2 трактори за косење, што тие ни помага многу и сме почнале веќе 10 дена одржување и косење на зелени површини низ целиот град. Влие во предпријатието, бидејќи ние работиме со скратно работно време и сме ги преземале сите мерки врз основа на заштитање на вработените од вирусот COVID-19. Држиме маски, ракавици и дезинфекција на сите простории кај што работиме. Екипите на јавното предпријатие за паркинзи и зеленило спроведуваат и дезинфекција во колективните згради. Оваа мерка се презема за поголема хигиена и со цел да се намали ризикот од ширење на коронавирусот. Дезинфекцијата се врши со специјално средство за таа намена, а се прскаат влезовите на зградите, ходниците и скалите. Поминавме скоро 70% од колективните станови во Гостивар, почнувајќи од Малиарди, после во Стари трговски центар, кај Бриони, спроти средното образование индустриско и сега продолжуваме во улицата Беличица. И натаму ќе продолжиме додека да помине кризава. Од јавното предпријатие напоменуваат дека периодов ги дезинфицирале и клупите во парковите кои ги користат граѓаните, како и корпите за отпадоци. Секторот за внатрешни работи Тетово апелира до граѓаните за време на првомајските празници да се придржуваат на владините одлуки и препораките од здравствените власти.
Во пресред на продолжениот празничен првомајски викенд, секторот за внатрешни работи Тетово апелира до граѓаните кои наредните денови планираат излети во природа, строго да се придржуваат на владините одлуки и препораките од здравствените власти, да не се собираат на едно место повеќе од двајца, да внимаваат на пропишаната дистанца и на задолжителното користење заштитни средства. Покрај ова на граѓаните им се укажува да не палат огнови на отворен простор, кои брзо и лесно можат да предизвикаат пожар. Со оглед на очекуваната зголемена сообраќајна фреквенција на подрачјето, на возачите им се советува максимално почитување на сообраќајните правила и прописи, прилагодување на брзината според условите на патот и да не управуваат возила под дејство на алкохол. СВР Тетово во овој период ќе ги засили контролните активности на сите патишта и законски ќе ги санкционира откриените прекршоци, со цел да обезбеди непречено и безбедно движење на сите учесници во сообраќајот. 29 април се одбележува како светски ден на танцот. Иако годинава се соочуваме со период кој мораме да го поминуваме дома, балерините и танчерите со надеж дека наскоро ќе можат да ја анимираат публиката. Елена Мирчевска од балетското студио Менада истакна дека тетовци повторно ќе имаат можност да уживаат во нивните балетски представи. 13 години создавање љубов кон балетската уметност кај малите балерини. Балетското студио Менада од Тетово долго време се залага за промовирање на балетот и танцот кај најмладите, помагајќи им за нивниот физички и духовен развој. 29 април се одбележува како светски ден на танцот. Кореографот и еден од основачите на студиото, Елена Мирчевска, вели дека вложиле многу труд и енергија во образување на децата, како и давање придонес кон развојот на културата во Тетово. Ние негуваме танц, образуваме деца во областа на балетската уметност, а со тоа и го благодаруваме градот со убава култура. Низ овие 13 години навистина поминаа плејада на ученици и генерации кои што секојдневно живееја со балетската уметност. Во нив се вгради навистина прекрасно чувство на љубов кон балетот и едноставно на некои деца тоа стана и стил на живот, зашто навистина сме јас и Наташа како кореографи и организатори на ова балетско студио многу горди. Децата сакаат да танцуваат, вели Елена. Иако периодов сите се соочуваме со рестриктивни мерки, сепак Мирчевска смета дека од оваа ситуација ќе излеземе посилни. Потоа вели, уште поенергично ќе се вложат себеси во нови балетски проекти. Градот е поубав со балетот и значи ние сите во себе креираме свој микротанц, а потоа кога ќе се составиме заедно, создаваме една прекрасна убава креација, која што во храмовите на уметноста, а тоа се центрите за култура, ја прикажуваме на публиката, а со тоа исподелуваме љубов кон нашите родители, кон нашите сограѓани и со тоа целото едно општество станува една културолошка средина во која што се надградуваме и битисуваме. Живееме така како што живееме во моментов. Сите балетски раководители, организатори, нели, се снаоѓаат на начина како што можат. Гледаме колку танчери, балерини од дома работат, едноставно за да си одржат својата енергија. Знаете, сите танчери и сите балерини во себе, колку и да изгледаат елегантно, нежно, они се војници во душа. И така да верувам дека од оваа ситуација, колку и да е негативна, на крај ќе излезе најдлабоката и најубавата креација од сите нас. Доказ дека дечињата го обожаваат танцувањето е оваа сладка балерина. Јас сум во студио Медана. Ја имам 3 години и идам во школа и играм балет. Од балетското студио Менада велат дека трудолюбивоста и креативноста која ја имаат балерините со нетрпение чекаат повторно да ја покажат на публиката. Првата детска амбасада во светот Меѓаши денеска одбележува 28 години работа посветена на заштита на правата на децата, поттикнување одговорно родителство и почит на детската личност. Мисијата на првата детска амбасада во светот Меѓаши е да ги застапува и заштитува правата на децата, да поттикнува одговорно родителство и почит на детската личност, да го зајакнува граѓанското движење за правата на децата, детското учество и да се залага за функционалност на институциите во најдобар интерес на детето.
Меѓаш и денес одбележува 28 години постоење. На сите можни кризи кои се случуваа на овие балкански простори од почетокот на распаѓањето на Југославија и војната и децата погодени од војната до денесте со коронавирусот COVID-19, навистина се чувствувам исполнет затоа што работниот тим на Мегеш одговори на сите кризи соодветно, навремено, посветено и пожртвувано. Кога се случи војната во Босна и Херцеговина, згриживме над 60.000 деца бегалци во Македонија, потоа правевме воздушни мостови кон другите европски држави и така ја проширивме оваа благородна и светска идеја прва детска амбасада во Светот Мегеш. Потоа се случи косовската криза. Нашите волонтери екипи одеа во сите можни кампови, Стенковец 7-2, Радуше, Чигрене, Бојане, непроштено да работат со децата од Косово згрижени во Македонија. Во 2001 година се случи конфликтот во Македонија и 4 семејства од Арачиново беа згрижени во нашето прифатилиште. Впрочем, првата детска амбасада во Светот Мегеш беше и прва единствена граѓанска организација која ги отвори вратите и отвори прифатилиште. Тука беа сместени 5 години, се родија 3 бебиња, Марија, Александар и Никола, и тука имаме информирана група 5 години заедно со нашите деца од Арачиново. Значи, за сите активности имаме отворени групи, се е документирано. Се случи потоа поплавата во Стајковци. Навистина, никој не мобилизираше, сами се активиравме и мобилизиравме голем број на волонтери и активисти кои беа на терен и помагаа на децата погодени од поплавата. Потоа се случи мигрантската криза и транзитот на бегалците од Среден и Блиски Исток из Македонија, и тука исто така се активиравме, бевме дел од кампањата Македонија со љубов за Алепо. Заедно со хуманитарната организација Легиси, првата детска амбасада во Светот Мегеш, бевме на самото место на настанот каде што се водеа битки, тоа се вика мало место Рейхали, каде што дониравме околу 10.000 евра собрани солидарните граѓани на Македонија за деца во 5 кампови сместени во тоа мало градче блиску до Алепо. Потоа се случи ковид. Во ова невреме успеавме повторно да се мобилизираме и тимот на Мегеши одговори на брзо барање на детска клиника интензивна нега и вложивме собствени средства собрани од граѓаните преку нивните донации во нашите касички и одвоивме околу 1000 евра за купување на заштитни маски, скафандери и друга опрема. Исто така успеавме да ги убедиме донаторите да пренаменат средства за да може да обезбедиме хуманитарни пакети за ранливи категории. И оно што е многу интересно, отворивме групата Заедно дома, како на креативен и инвентивен начин родителите и таткорците и мајките заедно со своите деца кога се веќе во самоизолација да може да работат со нив, да бидат креативни и инвентивни. Веќе се зачинени околу 2500 деца во оваа група. Детската амбасада Меѓаш е формирана на 29 април 1992 година во Скопје, како меѓународна граѓанска организација за заштита на правата на детето. 070 390 632. Кошаркарската федерација на Македонија денеска одржа видео состанок со 10 прволигаши, а одлуката треба да ја потврди управниот одбор. 10 кошаркарски прволигаши денес одржа онлайн состанок на кој се разговараше за прекин на првенството. Кошаркарската федерација на Македонија до клубовите достави два предлози. Првиот предлог МЗТ Скопје да биде прогласен за шампион и последните две екипи на табелата да испаднат, додека вториот предлог е да не биде прогласен шампион и никој да не испадне, а првата лига да биде проширена со две нови екипи. Гостивар Работнички Куманово и Вардар го поддржаа вториот предлог, додека двете екипи на МЗТ Скопје и Академија ФМП гласаа за првиот предлог. Евроникел, Кожув и Пелисер гласаа воздржано. Заврши онлайн состанокот на кој единствена точка беше изјаснување на клубовите по двата предлози. Најмногу гласови доби вториот предлог да нема во сезоната 2019-2020 шампион. Сега истиот тој предлог, за истиот предлог треба да се изјасни и управниот одбор на Кошаркарската федерација, по што ќе следи конечна одлука. Каков беше ставот на Кошаркарскиот клуб Гостивар на овој состанок? Кој предлог вие го поддржавте? Како Гостивар го поддржи вториот предлог да нема шампион ова сезона, како исто и да нема испаѓање од прва лига. Да.
својот прилог број 2. Одлуката на кошаркарските прволигаши сега треба да биде верификувана од управниот одбор, за таа и официјално да стапи на сила и прволигашката сезона дефинитивно да биде завршена. Почитувани, тука е крајот на вестите. Ви благодариме на вниманието и останете со програмата на телевизија Кис Именада. Пријатно!